Кај има матуранти? Јас сум тука пред некоја куќа со тераса со барчиња. Одма слегвам, таа е куќата. Ајде, те најдов. Ајде, ајде, слегвам, ајде, чао. Здраво, среќна матура. Ајде, на сред село сме. Здраво, ај честито матура. Другарката не иде? Не иде, не е таа матурантка. Беше? Таа само ме испраќа, не, следната година, ние ќе ја носиме. Ајде, о, гледаш како со отворање на врата. Ајде, не пропадни во шахта. Стефи, на чари да си клаиме или? Клај си, бе, клај си. Ајде, јас ќе си клам. Анонимни да сме. Ајде, да. Јас. И сега јас да излезам? Ами се, две врати се. Чекајте. Немаме друг избор. Чекај. И тоа мала. Димитар, назад. Ајде, брате, ти си за назад, здраво. Те бери? Да, супер. Ете. А не, тоа е. Добро. Леле, чекај, се излажав. Е, чекај. Што е? Брате, извини, извини. Се возбуди човек. Што да правиме, матуранти снимаме денес. Чекај, стој, кај е, бе? Ајде, бујрум! Една напред, една назад. Индијански. Кај си, пред горната сум? Конечно, така? Во југото. Фамозно. Ајде, бујрум, Акиф. Добар ден. Добар ден. Ајде. Добар ден. Опа, влеговме. Влеговме натре. Ами како? Супер. Мавај силно, машки. А, добро, браво, си знаел врата од југо да затвориш, а? Прв пат ми. Клај еден појас. Еден појас да клајме. Ајде да клајме. Да не застани полиција. Нема да не застани. Ве за да ти клам микрофонче. Аха. Чекај вака. Ама за... Е, така. Не бе така, чекај. Чекај. Е, вака. Како влеговме, еве сме. Е, добро. Не можеш да излезеш од дома. Не можам, ме побудалеа, готово. Еј, Стефи, виде. Популарна си. Е, значи Стефи и? Марија. Марија. Стефи и Марија. Леле, леле, гужви колку е овде. Чекај, ти си техничко. Јас сум техничко, да. Колку чупиња сте во техничко? 15. 15? Од 200 деца. Од 200. Како се викаш? Ифет. Ти? Назани. Долната гимназија? Да. Јас сум Бојана Тодорова. Учеше горната? Горната учев. Со сите петки си? Со сите петки сум. Ете така. Ајде, ти си Димитар? Чекајте. Димитар и Нина. Да. Да ве запамтам, добро. Долната гимназија. Да. Матуранки. Да. Како е да си матурант? Многу убаво. Кај ќе одиш после? Па ќе одам Виена на правен, валјда. Па јас планирам да заминам странство. Странство? Да. Од 8 години си, татко ми купи кларнет и јас почнав да свирам. И така са самоук и почнав да свирам. После првите свирки почнав да свирам Патронатово Ѓорѓи Сугарев, почнав така. И после почнав да свирам по матурантите, па крштевки, па веридби, па свадби, за војска свиревне, па по невести одевне. Јас Македонија оставам. И за сега. Јас ќе одам странство. Аман! Ама може после ќе се вратам. А се надевам, еве, апел да испратам да се отвори тука медицина факултетот. Па еве има некои абери. Е, па има абери, ама апелирам. Побрзо. Ве молам, отворете Време му е. да останам тука. Значи не ми се бега од Битола, ми се седи Битола. Сакам на факултет да одам Словенија и да живеам сама. А, значи нема да ни останеш во Битола. Не, нема да останам во Битола. Нема да се вратиш? Не, не планирам да се вратам. Е, па збогум, девојко. Што се случуваше дур бевте онлайн? Па, да ти кажам, пресмешно беше се. Сите часови ги спиев, то се стануваше и само го уклучував компјутерот и прво на почетокот скроз пред да се уходат професорите, филмот беше влегваш во еден митинг и цел ден си во митингот. А, само тој си еден. Само тој. И рачунај ти стануваш, во 7 се уклучуваш, легнуваш да спиеш, во 12 сатот се исклучуваш и тоа е тоа. И значи се отепавте од спиење. Да. После тоа му текна дека тоа не треба така и праеа на секој час. Значи, Колку време му требаше му текни? Па му требаше 2 месеци сигурно. Добро. Онлайн, кога бевме онлайн, па спиевме 90% од времето. Имаше некои, ќе кажуваат професорите нешто, некои ќе спиеја. Ќе викаја, да. Овие ќе спиеја и после кога ќе станеа да кажат нешто, не знаеа ништо. Ние ромите сме родени за музика. За музика, вистина. Вистина. Не бива. А колку години имаш ако почна да свириш кларинет? Почна прво од 8 години. Еден професор, пример, имаше заборавено камерата, си вареше кафе на шпорет. Ја гледавме, го гледавме. Имавме еден професор што на сред час се изнервира, ги скрши слушалките, микрофоните. Тој сам штета си направи. Оти му се смачи веќе од часовите. Во, тој прејако. Така да. Што, имаше нешто јако кај нас? Па, се знам. Нешто така да ни остана. Ништо, брат. А на шо сте, на шо смер? Јас сум на општ, медицинска сестра. Ти си акушер? Да. Јас врска немам од медицина. Не знам ни што значи тоа. Ќе биди сестра, сакаш да кажеш? Не, гинеколог. Или брат. Не, гинеколог, така нешто, да. Бе, па убава професија си одбрал, што ти решам. Кога се вративте на училиште, се знаевте кои се вака, кои сте школски од онлайн? Реално јас, кога ги видов, значи си правиш некоја замисла. Да, многу е, многу е друго. И кога ги видиш еден 2 метри висок, 1 метро 20, вака скроз онака многу чудно. Се стрижевме во ВЦ. Како се стрижевте во ВЦ, бе? Мене ме стрижеа моите соученички Стефи и сите. Сега за матура? Не, ова во втора година не беше? Да. И убо те истрижија? Па, ме истрижија, ми ја скратија малце косата. Не се забележуваше. Се учевте, се некоја фризерка ќе биде од вас, сакаш да кажеш? Не. Не. Кочам. Те молам, немој, аман. Те молам да стигнеме. Стресно е. Толку стресови цела година. Леле, денес готово, ќе излудев, готово, не мога. Е, колку ви кошта та аутфитите? Ви кошта? Па, не ги правиме. Едно илјадарче сигурно. 1000 денари? Да, да, да. Ние си купивме ѓезве за кафе. Си варевте кафе? Да, и само што го купивме ни пукна, па го враќавме, па поново дедовме. Ми нормално не е за училиштето. Ама бевме познати по тоа дека Да, тие многу правеа така интересни работи нивниот клас. Да не ми е ладно, да не ви дува климата да исклучам. Не. Пошто немам клима во југото. Не. Си седиме на час, сите штама и му се вклучува камерата на професорката, да не ја именувам сепак. Професорката лежи в кревет, во позадина слика од гимназијата и јади. И онака, А нас? И само му се исклучи, исклучи. Извинете, дечки, јас сум болна. Прави вака. И четврта, искрено, прво полугодие стапнав на училиште, второ не стапнав и ми е криво да се одите на училиште и да правите глупости. Мене криво ми е, ништо глупост не А да учат? Абе, добро, тоа се знае. Не може без учење гарната. Ама ова да си уживат најмногу. И со нема да се кират. Так. А што ќе бидете вие, што сакате? Да не плаќам фризер. А, да не плаќа, за поевтино си поминеш. Да. Е, добро. А иначе што сакате да бидете во животот кога ќе пораснете? Не сме пораснати. Ама кога ќе треба да работите, пример. Негде добро да прашање. Сме, да, многу добро прашање. Негде во некое место покрај плажа да си работиме. Значи келнерка. Не е келнерка. Ами шо? Покрај плажа. На лежалки да работиш нешто, педалинки. Е, некоја канцеларија така покрај плажа. Аха, така со поглед на плажа. Да. А тогаш значи во онаква корпоративна некоја фирма. Да. Значи човек за в канцеларија си, не си за на терен. Да. Е, добро. Медицинско, најјако ми беше 1 април, дали, не знам дали во втора или во трета, не знам кога беше. Ама имаше претходно нешто како, не знам, војни, некои напади, не знам шо, ова, она. И машките од нашиот клас се маскираја во... Беа дојдени на училиште со, не знам, некои маски, па цели во црно, со пиштоли. И најјако што сите знаевме дека е маскен бал и ние бевме маскирани, ама добро. И Цвете е то, психолог, педагог, што ни, уште не знам. Нешто такво работи. Цвете е, да, нашата омилена. Мислеше дека стварно нешто се дешава. Мислам, не знаеше дека мајта правиме. Се возбуди, ами да. Таа е нормално, професијата му е таква, и паники влегла во училница, ама не знаете колку беше спаничена. Немам да го опишам тоа, онака. Застана вака, шо правите, шо правите, и се паничи. Ние застанати почнавме се смееме и тогаш му текна дека некој пренк. Дека мајта правиме, дека не е никој сериозен. Браво. Овие му ги свирам, претежно му ги свирам овие работи. Весели сакат тие, весели. Така, весели баат. Дават бакшиш барем? Дават, дават, да се здрави, живи. Повеќе да дават. Абе, колку што имат. Ти, брате, на пракса имаш одено? Да. Нормално. Многу обожавам. Да. И што гледате на пракса? Ајде, види ти како постручен. Докторите се не остават, мислам, поздрав до сите доктори. Се ве остават да правите? Да. А пациентките ве остават се да правите? Зависи. Зависи кој пациент, пример, се некој ако Веќе се срами, не може да влезеш да гледаш, пример. Што немаш видено, а? Па се имам видено, реално, така. Знаете ората да ги играте? Да. Да. Кое оро го знаете најдобро? Македонското, пајдушко, не знам тие ромски. Па, ти многу си знаела. А ромските како се играт? Не знам како да објаснам. Тешки се или лесни се? Малку потешко е. Потешко е? Од македонските? Да. Е, јас најповеќе сакам пајдушко. Пајдушко го сакаш најмногу? И гајда најповеќе. А така со клекнување? Не знам така. Не ставам да играм. Уба е гајдата кој ќе ја слушнеш, а? Леле, што зборуваш? Е, па гледаш, без партнер барем поклон си добив од тебе. О, не, ти ми си сакаш партнер ќе ти бидам, што заедно ќе па, па шо, ајде. Ете, со се Југо ќе му влеземе во кафана. Со се Југо внатре, може, и ќе му свртиш едно кругче. Наоро ќе го клаеме Југото. Дримка, значи мора да ги пофалам. Алал да му е. Убаво испаднавте? Многу, многу се пребендисавме сите. Да, леле, денес трсене овде. Трсене. Кај се погодивте па две училишта во изден? Па јас му велев, оти јас бев во одборот за матурата. Му велев да не бидиме, горе гужви ќе има премногу. Е, па ја што се Никогаш се нема десено да бидат две училишта заедно, посебно вака горе. Е, и тоа големи училишта. Епинал и, пример, да се и Премиер. Аха, а разделено е градот. Разделено е, така е поокеј. Да. Вака не. Вака има премногу гужви. Големи училишта сме двете. Е, па затоа. Ние во генерацијата сме 200 деца. 200 деца, рачунај 400 коли. Повеќе може од 400. Јас Југо имам. Шо Југо имаш? Шо Југо има дедо ти? 55-ка, оние скроз старите. Шо старе ти колку знаеш за коли? Ајде, ајде да се сликаме. Ми да се сликаме. Обавезно, мора. Обавезно да. Еве го сред село. Еве го сред село, еве го Генимале. Поздрав до сите генималци. Вратата отворена ми беше. Нема гајле. Еј, дечки, фала ви премногу. Еј, може се сликаме сега, ова ќе го сечеш. Ќе го сечеш ова? Би може да не го сечам, ќе го. Еве сега медицинско ги бараше, што ќе ти бараме. О, Господе Боже, со кој сум кола. Праја застараме во медицинско, сите дојдеа сите чупнија машки деца, ме чкртаја, е овде пиши Акиф матурант, и овде назад сите имињата од децата, денес му свирам матура. Ме бараја и техничка да му свирам, ама нема време, оти кај што ќе дам збор, да биде збор, збор. Така е, збор, збор. Леле, леле, колку има, да го реки некако ќе се вратиме, ќе те закаснам за на матура. Е, поубо. Знаеш што, да не давам пари на музиката. О, уште штедиш? Ама ќе пиеш. Ќе пијам, оти платив уште за тоа жестокото, платив уште 5 евра. Е, вчера видов една матуранка, ти даде 500 денари, ти 400 кусур му враќаш. Оди, ти побара кусур? Па бе, рече, раситни ми пари, Акиф, рече, нема проблем, него ќе ти раситнам. Дадов, рече, ми даде 500 ки, 400 ки, му вратив, сакам веќе стотка само, нема проблем, изволте назад. Браво, бе, гледај со кусур дури. Не сте нормални двата. Фала на комплимент. Никој, школските ме оставија сама овде. Затоа јас ќе пијам хелп, тие нема да пијат. Имам партнер, тоа е Бранко, што ме остави. Што те остави, што не дојде во Југото. Што не дојде во Југото, Бранко. Си пропушти поклони, што ти рече. Да. Ќе беше до сега даруван. Еј, Хел сакате Цреша, Zero или Classic? Classic. Classic. Чеј, ова да не го изместам, да не направиме. Е, спонзорирано. Спонзорирано. Е, скроз сме глумци, му кажав дека сме глумци аматери. Е, поке бев возбудена за снимањето на оваа емисија, отколку за цела матура, морам да го признам тоа. Ами цел живот ќе ме, цел живот ќе ме памтите, да знаете, цел живот. Пресреќна сум, пресреќна. Види се што сум јас. Првин, Ива ви дава гратис услуги, тоест попуст на услуги кај нив. Сакаш ти нокти да правиш, сакаш Сакам, на лице, сакаш, Не сум поке на пракса, ќе правам нокти. Поздрав до сите професорки на пракса. И поздрав до Ива Бјути Центар. Нормално. Ете така, кучиња, мачиња чувате? Пауза. Риби. Добро, и тоа е миленичиња домашни. Да. 5 плюс ви подарува нешто за вашите миленичиња. За рибите. 5 плюс. Сега вака, ова поклонче ќе си го земеш ти, не, обратно, ова си има за машко дело, као. А, фала, фала. Е, Леле, кај ќе ги носам овие многу поклони. Сега да видиш, ќе земиме уште еден пајтон зад вас. Види се што ви носам друго. Парфемче гратис од Нуир да си земите парфемерија, зема и после ќе пикнеме назад. Ајде. Телефон сервис ми дава 20% попуст, сакате стакло, сакате маски, сакате што сакате. Сакаме маски, сакаме се. Земите. Ете така, чекај се да видиме овде друго што има. Еве стикер од мене. Јоцо Solution сега. Јоцо Solution. Фордон Нина. Фордон не ми е исчистен, идам одма. После матура. Ете. И одиме оптика Диоптрика М, гратис, не гратис, 15 како гратис, се ми се гратис и во главата мене. Па може гратис ќе бидат, не знам, ќе видиме. 15% попуст за наочари да си земите. Је, ете човекот што не гледа. Сакате за гледање? Не гледам, не гледам, си ги носам. Види се каква игра ви давам. Ова вака внатре. Ова ви е од кај Буцо Кинг. Значи, за, Поздрав. Да, Полајму. за вашата кола нешто да си земете, си пикни си ги внатре тие работите, ја друго да кажам ова што е. Ајде, кажи. Е, ова ви се јамб коцки, знаете што се јамб коцки? Јамб коцки. Да. Обични коцки. А, да, знам, за Овие се некако се игра, ќе ги најдете на интернет правилата, јас вчера го барав, не можев да се снајдам, претешко е. Некако и сама чашата вака, знаеш, ги вртат тие коцките, ги местат една Ова на друга. сабајле после матура. Па, ќе ги наредиш. Расчегор, не се Ќе ги паре. наредиш. И плюс имаш чаша, внатре ти седат коцките, сакате да отвориме да видиме каква е? Ајде. Ајде да отвориме. Ајде да видиме, баш ми. Ова ви е од Божиновски, значи, Watches and Jewelry или часовници и накит, најаки се Божиновски, прати, прати шо имат направено. Чекај, вака ќе искуртам некако. Пауза малце. Не бре, види, види колку сум брз. Значи овде можеш тила да се чуваш ако сакаш, плюс овде Кожа, кој ќе крокодил. Кожа, кожа, кој ќе отвориш ова овде долу имаш коцкички. Вау! Еве, и се пратиш, правиш, ова ќе си го запетлаш. Коцките внатре и некако овие ги вртат и фрц, онака знаеш, и ги извадат прави една на друга клаени. Ама јас врска немам тоа да го направам. Многу ми слеги има тука. Тука мафтање треба лево десно и Е, па, брате, ти дадов една мафта и дома, се што ти рече. Ќе се заигра Димитар. Ете така, чекај, ќе пробам да ја спакувам, ако не, тоа е дома отворена, ќе си ја однесеш. Ајде, Ако Ама ова е само за сврхите на камерата. Нормално, повелеле. Ајде. Убај поклоните. Полајви, најубај. Да, ете така. Полај ти добар човеку. Нема проблем, добри луѓе. Не, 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 колку многу ќе се заглавиме сега овде. А и јас овде се полицијата ќе ме шини од мање. Нема матурантка носиш. Матурантка носам, да. Гледаш ништо. Значи, од Дихово ја земав. Матурантката. Знаеш, ова ќе живи? Она му негде го Што да му прм Дихово се населила? Што да му прм? Да, јас ќе дава, На училиште, знаеш како одеше? Никако. Пешки, пешки, на училиште, во зими, во кало и во снего. Е, остај, јас живам Буковски. Исто ти се фаќа. Исто ти се фаќа. Во Дихово да живееш. Знаеш дека во зима немам автобус. Немате во зима автобус. А не качва. Не качва автобусова. И слегвате Буковски мост автобус да фатите? Ама са пошто една година веќе имам положено. И ти е гајле за автобусов. Ми е гајле за автобусов. Едвај чекав. И дали одборот ве Бендис оваа година како организира? МЦ Стефи е во одборот. Не можам да се пожалам, многу, многу солидно. Солидно е? Супер беше, супер. Добре, добре. Поздрав до сите професори. Директорката, професорите, службата. И До симпатиите нема? Од генерацијата немавте симпатии? Не. Не. А зато не поздравувате? Не. Како така бе без симпатии? Уживај ми. Нормално имавме, ама не. До симпатиите. До симпатиите, што не да. се одгорната. И поздрав до тие што ве бендисват. И поздрав до тие што се одгорната симпатии. Во младите иднината? Да. Во младите иднината. Е, тоа е. Мене пак ќе ме земиш. Јас сум, види колку зборам. Да, вистина, бага. Застанато. И телефоно. И телефоно, Не ропа. застанува и тој. Ропа, уште Ропа. за на работа денес што не ме побараа да одам. Од колку години работиш? Јас од 16. Што ти текна? 15, 16, така. Тоа време да почнеш да работиш? Работна навика. Ете, Заборави ете. дека немам повеќе смарт сат. Бранко, идам. Поздрави Идам. го. Имаш поздрав на камера. Имаш поздрав на камера. Пушти го на спикер. Чекај. Зборни. Поздрави ја камерата. Бранко речи поздрав до сите што не гледаат. Ама овде држи го. Море, слушнај ме, речи поздрав до сите што не гледаат. Ајде, поздрав до сите што ме гледаат. Браво, Бранче. Браво, Бранко! Идам сега. Ајде. Еве тука е. Пикни го, внатре, внатре. Ај мене. Што ми прежва? Чекај, снима, бе, ваучер ќе ти дам. Морам овде да одам, не можам на тоа. Сега се свртам за враќање. Не идат по Леле, леле. Идат по Чекај ми вода соберам. Ајде follow на Инстаграм. Ајде. Стефановска и Боловски тука ќе седат Инстаграм. Така дека ќе се појават тука. Чекајте сега, стој. И немој многу да пиете. Не, така помалце. Знаеш колку да не е без ич. Е, така. Поздрав до сите, поздрав до вас. Поздрав и до тебе. Поздрав до кој ќе го гледа ова видео. Видео, нека бидат сите поздравени од Акиф, кралот на матурантите. Така е. Поздрав, јас сум легенда и легенда ќе останам. Да знаете, Акиф секогаш е тука за вас. Поздрав до сите. Поздрав, ајде, чао, чао.